prva stativa. I 1-0. Da li to je Serafimov postignuva gol? O, kako! Така е, Академија Пандев победува во судиското на допубување со 1-0. Ја гледаме таа ситуација ште еднаш, изведен тој корнер со нога успеа да ја смести ова топка во мрежата. Никола Серафимов носи предност во финишот од овој меч и би рекол гол кој што може да ги обнесе во четвртфиналето.